Со голем проблем се соочуваат оризарите од Кочанско и Штипско. Посевите им се добри, но приносите ќе бидат далеку под планираните. Нема рендаман, нема да има, нема род. Глуво ќе остане, нема да има рендаман. До сега требаше да искласе, да изоноде и леб да фаќа веќе. А оно едно класе. У пишекова едно. Почнале се да класат сега, гледам. Освен што приносите ќе бидат помали, прашање е уште од сега како ќе се одвива жетвата и на она што го има. Октомври таму, 20 таму ка, ако почнеме. Касно ли е тоа? Касно е, касно е, касно е, многу касно. Ама ако дождови таква што него сечи, него груа, вода се пуне, одмарат и комбањи, одмарат и земјоделци, нервират се само. Лани сланата не превари, и оваа година, ако исто се случи, ќе биде покасно. Значи, више 70% земјоделците губат. Ретко ги има 30%, дали има добри оризи. Со вакви дилеми и проблеми се околу 250 оризопроизводители од Кочанско, Виничко и Штипско, каде под ориз се 4800 хектари. Лани од нив се добиени 17.500 тони арпа, односно 12.250 тони бел ориз. Годинава, овие бројки уште од сега, за голем дел од оризарите, се само сеќавање на старите добри времиња.